Очекуваме од Општинската изборна комисија од Охрид да дадеме еден пресек за изборниот процес. Во избирачкиот список на Општина Охрид евидентирани се со право на глас 51.717 гласачи. Во текот на вчерашниот ден, како што е запознаена јавноста, гласаа болните и изнемоштени лица. Имаше пријавено 172 лица болни и изнемоштени, од кои своето право на глас го искористија 167, пет лица не го остварија своето право на глас. 27 лица имаше пријавено во затворот, три лица беа во ДКП-ата и седум лица во центрите за вонсемејно згрижување, кои може да го остварат своето право. Во текот на денешниот ден, значи од 7 часот, отворени се сите 87 избирачки места. Излезноста на секои 2 часа од 7 до 9, во 9 часот излезноста беше 3,72%. Во 11 часот излезноста беше 12,90% и сега излезноста во 13 часот е 23,82%. До сега не се поголеми проблеми забележани или од технички аспект или некој од друг вид проблем. Единствено, до сега до Општинската изборна комисија доставени се два приговори на лица кои не се најдени во избирачкиот список. Се постапува по насоките од ДИК, се пополнува барање, преку апликацијата на ДИК се доставуваат тие барања до ДИК да одлучува по нив. По тоа што ќе одлучи ДИК, ќе биде испратена одлуката во Општинската изборна комисија, ние ќе изготвиме решение, дали ќе биде позитивно или негативно, и ќе биде доставено на барателот. Избирачите може да гласаат до 19 часот, во 19 часот се затвараат сите избирачки места.